Група ученици и наставници од Основното училиште Раде Кратовче во текот на месец октомври организираа хуманитарна акција за помош на ученик кој потекнува од сиромашно семејство. Хуманитарната акција се организираше на иницијатива на училишниот младински клуб, во кој членуваат ученици од ова училиште. Во месец септември тим од четири наставника од нашето училиште присуствуваа на обука во градот Смолјан во Република Бугарија. Како резултат на таа обука, во нашето училиште е формиран училишен младински клуб во кој што се реализираат најразлични активности од различни теми. Една од темите која што е наш приоритет е токму хуманоста и по тој повод организиравме една хуманитарна акција во која што учествуваа учениците и наставниците од нашето училиште. Целта на хуманитарната акција е да се помогне на едно семејство на наш ученик од село Нивича. Во нашето училиште веќе од 1 октомври функционира училишен младински клуб. Тој училишен младински клуб се формираше како иницијатива од обуката која што беше спроведена во Република Бугарија. Која е целта на овој училишен младински клуб? Ги опфаќа сите ученици кои што се заинтересирани и им нуди неформално образование. Што значи тоа неформално образование? Значи, учениците во овој младински клуб можат да имаат активности за кои што лично тие се заинтересирани, значи не им се наметнати, туку лично тие се заинтересирани да ги спроведуваат тие активности. Од почетокот на октомври имавме повеќе активности и една од нив е токму оваа хуманитарна активност која што се спроведува во нашето училиште на барање на родител кој што има потреба од хуманитарна помош и учениците повеќе ќе ви објаснат како се одвиваше таа хуманитарна активност и кои средства се собрани за да се помогне на семејството. Во хуманитарната активност учествуваа сите ученици, се собираше облека, средства за хигиена и храна, кои денеска беа доставени до семејството во село Нивичани. По добиените сознанија за потреба од хуманитарна помош на семејството од село Нивичани, се роди иницијатива во младинскиот клуб при ОУ Раде Кратовче за организирање акција во која учениците и наставниците ги обезбедија потребните средства кои денес ќе бидат доставени до семејството. Со ова членовите од училишниот младински клуб ги промовираат хуманите вредности. Во хуманитарната акција беа вклучени наставниците и учениците. Исто така собравме и храна и средства за семејството што ги е потребно. Оваа иницијатива за формирање на младински клуб стана реалност откако група професори од Основното училиште Раде Кратовче беа на обука во Бугарија, откаде се стекнаа со повеќе искуства и успешно го формираа клубот. Во младинскиот клуб учениците даваат идеи и предлози за организирање на повеќе активности, претежно од хуманитарен карактер.